Преку протестот со возила, опилјани го искажуваат незадоволството од криминалот, корупцијата, неправдите и прогонот кој што ги спроведува власта на СДСМ и ЗАЕВ. Македонија стана земја на криминалци на власт, предавства и неправда. Неспособноста на власта да се справи со COVID-19 удира по животите на граѓаните. Прогонот на политички неистомисленици, криминалот и корупцијата станаа секојдневие. Поради селективното рушење на дивоградбите, загрозен е статусот на обид во УНЕСКО. Никако не смее да се заборави дека враѓањето на долговите со пари од граѓаните власта го изврши на крајно сомнителен начин. За жал, како народните пари да им беа малку, па започнаа да ги крадат и европските пари. Корупцијските скандали и афери станаа нормалност. Власта на СДСМ во индустријската зона Маутскер коруптивно на коалициониот партнер Нефи Усеини му продаде парцели по пат на јавно наддавање за багателна сума од 71 денар по метар квадратен и однапред договорени услови. Власта и Георгиевски имаа предходен предизборен договор за бетонската база, а правеа пред народот само предизборен театар. Овој случај веднаш да се истражи од Државната комисија за спречување на корупција и Љупчо Николовски, со кој градоначалникот Георгиевски со поставените услови го ограничил конкурирањето на потенцијалните купувачи и на тој начин свесно го оштетил буџетот на Општина Охрид, како и буџетот на Република Македонија. СДСМ и ЗАЕВ мора да заминат на темната страна на историјата за Македонија да има светла иднина. Изразуваме благодарност до сите граѓани и порачуваме дека и понатаму ќе продолжиме со сите демократски алатки за да се чуе нашиот глас. Ви благодарам.